Na 18. septembru 1972. godine во Белград ја одржана седница на извршното биро на председателството на Сојузот на комунистите на Југославија, во чија работа учествуваше и председателот на СКЈ, Јосип Броз Тито. На седницата е расправено за некои суштински прашања од остварувањето на политиката на Сојузот на комунистите на Југославија и се утврдени мерки кои решително и без колебање треба да се спроведат за отстранување на некои негативни појави во општеството. Од седницата е упатено писмо до сите членови на Сојузот на комунистите на Југославија, во кое меѓу другото се истакнува. За нашиот самоуправен и социјалистички систем е невозможен пасивен и опортунистички однос према појавите на корупција, кражби и слични форми на злоупотреба на материјалните добра и доходот. Потоа, од комунистите се бара енергична акција за спроведување на економската стабилизација и одстранување на сите негативни појави во сите пори на општеството и општествено-политичките организации и да се поведе решителна борба против причинителите и носителите на сите негативни појави кои го кочат на тамошниот од на самоуправниот и социјалистичкиот развиток на нашата земја. Во главниот град на Уганда, Кампала, низа продавници што беа собственост на азијците се испразнети. На 18. септември и илјадници угански жители од азиско потекло беа протерани од земјата од страна на диктаторот Иди Амин. Пред британското представништво во Кампала, цели семејства во редици чекаа визи за влез во Британија. Секој ден се издаваа повеќе од 1500 визи и илјадници ограбени азијци веднаш заминуваа за Лондон. На 18. септември 1066. година, една норманска армија се собра во Сент-Валери на Сома во Франција, подготвувајќи се за инвазија во Англија. Тоа беше последната успешна инвазија на британските острови. Вилијам, војводата Нормански, стана крал на Англија. Одбележувајќи ја оваа победа во Сент-Валери, 900 години подоцна беше реконструирана инвазијата и беше откриен споменик на Вилијам Освојувачот. На 19. септември 1942 година и 1944. врз македонскиот народ и борците на Народно-ослободителната војска на Македонија е извршено крваво злосторство од страна на бугарските фашисти и балистичките банди. На 19. септември 1942 година бугарските фашисти, откако претепаа во Прилепската касарна една група македонски патриоти од село Дабница и од Прилеп, ги однесува во непосредна близина на селото Дабница, каде што ги стрелаа, вршејќи со тоа крваво злосторство над 17 прилепчани и дабничани, комунисти, симпатизери и актери на народно-ослободителното движење во овој крај. На 19. септември 1944 година, балистичките банди извршија крваво злосторство во село Беличица. На тој ден, врз штотоку пристигнатиот трет тетовски партизански одред во селото, балистичките банди извршија напад на одредот и селото, при што загинаа 21 партизан и 17 души деца, жени и старци од селото, а потоа го запалија селото. Во тоа крваво злосторство во борбата со балистите, животите ги загубија и народните херои Гоце Стојчевски Амбарче и Тодор Циповски Мерджан. А ова се некои од ликовите на загинати партизани и селани од селото Беличица. Авионот на Американското воено воздухопловство «Црна птица» полетува од една база во Британија на една рутинска задача. Неговата работа се состои во прелетување на Синајската пустина и фотографирање на воените инсталации во оваа област. Авионот У-2 имаше слични задачи, се до почетокот на 60-тите години кога беше соборен над Советскиот сојуз.
Денеска има стотици шпионски сателити. Многу од нив се постојано вклучени во радио, телефонска и телевизиска мрежа, додека други пак едноставно шпионираат воени инсталации и движење на војски низ целиот свет, испраќајќи на земјата фотографии секоја секунда. Септември 1934 година. Америка ја зафати еден од најголемите штрајкови. На 2 септември 850.000 текстилни работници ги оставија алатите барајќи неделна плата од 18 долари. Тринеделниот штрајк заврши со победа на работниците, но по серија жестоки судири со контингенти на националната гарда. Спроведувајќи ја наредбата на Хитлер од 16. септември 1941 за уништување на востанието во Југоисточна Европа, германските фашистички окупатори во овие денови на 41. година ја започнаа првата офанзива против народно-ослободителното движење во Југославија, во Србија. Германските фашистички окупатори дозаби во оружја над 80.000 војници и помогнати од домашните квислиншки сили, ја започнаа офанзивата за уништување на народно-ослободителното движење во Србија, посебно за уништување на слободната територија во Западна Србија, познатата Ужичка република. Повеќе од 2,5 месеца, народно-ослободителните борци и народот водеа на човечки борби со германците во оваа офанзива. Поради надмоќноста на непријателите, главнината на партизанските сили со врховниот штаб се повлече во правец на Санџак и Црна Гора. Германските фашисти, поради тоа што не можеа да го уништат движењето, започнаа крвава одмазда над незаштитеното и мирно население, вршејќи стрелања и убиства. Само во Крагуевац стрелаа над 7.000 ученици и младенци, а во Краљево околу 5.000. Но и покрај таквите репресивни варварски постапки на окупаторите, тие не успеаа да го задушат востанието во Србија. Борбата за слобода беше продолжена. На 20. септември 1947 година кнезот Фолке Бернадот, представник на Обединетите нации за Блискиот Исток, се наоѓаше во Њујорк да поднесе извештај за својата мисија. По една година тој беше убиен од страна на еврејските екстремисти по неговото учество во постигнувањето спогодба за повторно населување на арапите на територијата на која денес се наоѓа Израел. Од 21. септември до 4. октомври 1944 година, маршалот Јосип Броз Тито престојуваше во Советскиот сојуз каде што разговараше со Сталин и со други советски раководители. Во разговорите меѓу другото е постигната согласност за учество на советските трупи во борбите на југословенска територија, за пробив на север кон Унгарија, а притоа единиците на Црвената армија да ја почитуваат и да ја признаваат власта на Националниот комитет на народното ослободување на Југославија во краевите во кои ќе се водат борбите, а после тоа да ја напуштат Југославија. По оваа спогодба, силите на Црвената армија и борците на Народно-ослободителната војска на Југославија заеднички се бореа и во ослободувањето на Белград, кој е ослободен на 20. октомври 1944 година и во другите делови на североисточна Југославија.
Свеченостите што се одржува во Малта на 21. септември 1964 година ја достигна кулминацијата кога беше прогласена независноста на земјата. Беше присутен и британскиот принц Филип, кој официјално ја прочита декларацијата за независност, а на малтешкиот премиер Борк Оливер му ги предаде уставните документи за малтешката независност. По скоро три години војување за слобода, југословенските народи во борбата со фашистичките окупатори имаа ослободено голема слободна територија на која действуваше нова народна власт, извојувана во текот на борбата. Со цел да се уништи народно-ослободителното движење и ослободителната војска во Југославија, фашистичките окупатори, подпомогнати од домашните предавничко-квислингшки сили, на 22. септември 1943 година започнаа нова офанзива, шеста поред. За разлика од предходните офанзиви, кога фашистите со заокружување на главнината на Народно-ослободителната војска и Врховниот штаб имаа намера да ги уништат, оваа шеста офанзива ја водеа низ цела Југославија. Од крајниот север во Словенија до крајниот југ во Македонија. Насекаде се водеа тешки и крвави борби, но и овој пат фашистите не ја постигнаа својата цел. Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Југославија ослободуваа нови територии низ цела Југославија. Токму во времето кога се водеа борбите од оваа офанзива во Босна, беше создадена голема слободна територија, што овозможуваше одржување на второто заседание на Авној во Јајце на 29. ноември 1943 година, кога со историските одлуки на заседанието е прогласена нова демократска федеративна Југославија, братска заедница на сите народи и народности што живеат во неа. 22. септември 1970 година, председателот Гамал Абдел Насер во Кајро ги пречекува делегатите од другите арапски земји кои ќе учествуваат на состанокот на врвот со цел да се надмине јазот меѓу Јордан и палестинците. Состанокот заврши со успех и беше постигната спогодба меѓу двете страни, а ова беше еден од последните јавни настапи на Насер. Една недела подоцна, тој умре во својата 52. година по цели 16 години управување со земјата. На 22. септември 1973 година, председателот Ричард Никсон на членовите на својата администрација им го представува новиот државен секретар за надворешни работи. Тоа беше Хенри Кисинџер, кој како Никсонов советник во последната година веќе беше главен архитект на американската политика. Во наредните три години, 50-годишниот Кисинџер од германско-еврејско потекло ќе игра една од главните улоги во светските настани. На 22. септември 1962 година беше последниот ден од тридневната посета на индискиот премиер Нехру на Франција. Во разговорите што ги водеше со Де Гол, една од темите беше евентуалното влегување на Британија во Европската економска заедница и последиците врз Индија. Подоцна Де Гол стави вето на британското барање. Хеликоптерот што го гледате лета над поплавените области во централно-американската држава Хондурас. Беше 23. септември 1974 година. Некогаш плодните полиња околу делтата на реката Чула беа 2 метра под вода, а десетици мали населби беа одсечени од светот. Во поплавите загинаа илјадници лица, а уништениот рот на градинарските култури го доведоа Хондурас во незавидна економска ситуација. Во гаснењето на најголемиот лондонски пожар во повоениот период што избувна на 23. септември 1966 година во едно големо складиште за граѓа, близу до реката Темза, учествуваа 400 пожарникари. Пожарникарите цели 12 часа се бореа да го спречат проширувањето на пожарот до едно складиште за нафта што се наоѓаше во близина.
Sovjetskiot digač na tovar, Vasilij Aleksejev, postavi dva novi svjetski rekorda na 23. septembri 1975. godine v Moskva, koga je braneše titulata šampion v apsolutne konkurencije. Ovaj njegovi obidvo koji podigne 427 kilogrami i stane apsolutan svjetski šampion. U 1689. godina Makedoncite od severoistočnite delovine Makedonije se digne na vostanije protiv Osmanlijite pod vodstvo na vojvodata Karpoš. Vostanicite oslobodija pogolem broj gradovi, Kratovo, Zletovo, Kriva Palanka, Kumanovo i Stigna do Štipi Velesa. Međuto je po povlekovanjetu na austrijskite vojske od Makedonije, koji se naodjelevo pohod kod Makedonije, osmanijskite sili uspejale za brzo vreme da se konsolidirat, se upatile kon vostanički tereoni i za kuso vreme go zadušile vostanijeto. Vodačot na vostanijeto Karpoš bil faten, donesen u Skopje i otkako bil podvragnat na nečovečki izmačuvanja, bil živ nabijen na kol na skopski od kamen most, a potoa frlen u Vardar. Со погубувањето на водачот на востанието, тоа било конечно задушено, а врз македонскиот народ кој мечтал за слобода, започнала одмазда од страна на османлиите.